Словенците вчера на референдум усвоија закон со цел да се спречат политичките назначувања во јавната телевизија, откако медиумската клима во земјата се влоши за време на претходниот премиер Јанез Јанша. Изборната комисија ги објави резултатите според кои повеќе од 62% од гласачите дале согласност законот да стапи во сила, веројатно на почетокот на 2023 година.